ако повеќе од 8 години оваа група се средила, зошто буквално 8 месеци, зошто буквално сега мислите дека е вршена акцијата? Најверојатно заради тоа што вака се отворени сите работи во Македонија, се е ставено на маса. Целата вистина е отворена. Веќе граѓаните знаат се. Знаат дека власта е криминална. Власта функционира незаконски. Власта немала чувство за своите граѓани. Била во облаци. Богови станале луѓето, опиени од власт. И секоја криминална група во светот гледа мека да делува. Оттука не бегаме никој од одговорност, но направивме сѐ како опозиција да не дојде до ова соопштување на вистината, туку преку институциите на системот, криминалите на власта да ги отвориме, а за нив да дознае јавноста. Но опиеноста од власт на Никола Груевски и врхушката на власта е до таму да, обидувајќи се да ја сочува својата фотелја, борбата за власт да биде континуирана и да опстои како власт, апсолутно создаде амбиент да ваква криминална група, која што делува на целиот регион, не само во Македонија, најде плодна почва и дојде овде и го загрози животот, телото, безбедноста, а секако и имотите на граѓаните од Република Македонија. Ајде, полека, полека.